Сега моментот е насочен кон една друга борба, друга битка, која што е најважна од сите битки или битка над сите битки. Заради тоа што е нешто што континуирано во овие 30 години неполни ја јаде Македонија, ја јаде економијата на Македонија, а тоа е битката против криминалот и корупција. И сега е моментот кога треба да се отвори жесток, силен, неселективен, транспарентен процес и да одговара секој еден кој што е вклучен во криминал и корупција. И оваа битка против криминалот и корупцијата нема во ниеден момент, не смее и нема да подразбира ниту политичка, ниту партиска, ниту етничка, ниту национална, ниту верска, ниту било која друга припадност. Едноставно, или е чесен и одговорен за државата, или е криминалец. И тој кој што е криминалец ќе мора да одговара и во тие рамки се очекувањата да се види дали функционира капацитетно системот на државата и колку ние сме подготвени да се бориме против криминалот и корупцијата. Овој случај е надеж, овој случај е можност, иако нанесува многу штета на сите нас, нанесува штета на државата, нанесува штета на идејата за која што ние се бориме, од една страна, ама од друга страна дава можност да покажеме дека навистина можеме да се справиме со криминалот и корупцијата. И без при тоа да се грижиме за тоа дали некој бил на одредена позиција или не бил на одредена позиција, дали е во власта или бил во опозиција, дали бил обвинител или бил судија.